Струмичани бараа место повеќе за да присуствуваат на концертот на познатиот хрватски гитарист Андреј Грозданов. Салонот во фоајето на Антон Панов се преполни, а публиката уживаше во едночасовното музицирање на гитара на познатиот уметник со македонско потекло. Андреј се бави со духовна музика и вели дека таа е пријатна и многу прифатена кај публиката. Večeras sam odlučio Вечерва одлучив да свирам материјалот својот прв инструментален албум и тој се вика Acoustic Songs of Faith. Тоа се госпел песни од 18-тиот и 19-тиот век од американската традиција, најмногу од американската госпел традиција. Но покрај мисионарите кои што ги разнесувале тие песни ширум светот, стигнале и во Македонија, така што во некои цркви, претежно протестантски, се пеат, а јас ги изведов на гитара инструментално. Им дадов, се разбира, и свој посебен печат, и луѓето можат да ги чујат и на овој начин. Повеќе од една година се договарал настапот на Андреј во Струмица. Сѐ почнало од неговото гостување во Колешино. Evo, jako mi je drago da smo održali koncert u Strumici večeras u vašem predivnom centru za kulturu. Многу ми е драго што одржавме концерт во Струмица во вашиот преубав центар за култура. Не беше воопшто лесно за да се организира овој концерт, бидејќи долго работевме на подготовките. Сѐ почна со мојот прв настап во Колешино пред една година. Навистина не знаев каде одам и кое место е тоа, каде се наоѓа. И тогаш еден човек што беше во публиката, инаку сопственик на позната локална компанија овде, ме дочека во Опатија, инаку јас живеам во Риека. Таму имавме состанок и еве падна договор следниот настап да биде во Струмица. Така што имав долг пат и не ми беше сеедно да дојдам овде и многу сум изненаден што имаме двојно повеќе луѓе одо што имавме места. Жал ми е што мораа да стојат, но мислам дека еден час уживаа во убава музика на гитара. Многу ми помогна и вашиот професор Васко Пиличев, кој се потруди околу комуникацијата со градот и ова според мене беше една успешна вечер. Ova večer uspjela. Покрај Грозданов настапија и професорот Васко Пиличев од Струмица со неговиот ученик Таки Дробаров. Тие свиреа преработки на македонски народни песни на гитара.